Драго ми е што денеска имам можност да се обратам пред вас по повод 70 години од основањето на учителската школа Гоце Делчев. Ми представува особено чест и задоволство што сум овде заедно со вас да ја поздравам вашата иницијатива и пожртвуваност што и после 70 години од основањето на учителската школа вие неуморно ја продолжувате оваа традиција. Вашата благородна професија е особено значајна. Не постои цена која ќе ја плати вашата посветеност и нема признание што ќе биде доволно за вашите постигнувања и успеси. Знаеме дека понекогаш вие се соочувате со многобројни предизвици, но и проблеми, но знаеме и за вашата несебична залож нашето заедничко општество. Да се биде учител значи пожртвуваност и огромна посветеност. Учителите и учениците, учителите на учениците им го покажуваат вистинскиот пат. Се грижат за оние кои утре ќе станат одговорни за себе, за најблиските, но и за заедницата во која што живеат. На сите вас, втор дом ви е училницата во која се случува и се гради животот. На идните генерации им давате безрезервна подршка да го пронедат и развијат она по што се посебни и она за што се талентирани. Вие му давате печат и белег на овој град. Затоа дозволете ми како градоначелник на Општина Штип да ја искажам мојата огромна благодарност и почит кон вас и кон вашето животно дело. Ви благодарам и посакувам успешна работа и уште многу вакви успешни седници и средби да одржуваме сите заедно. Благодарам. Мене стварно ми представува чест да се обратам на овој собир, бидејќи кога дојдоа учителите кај мене, може би една година, не знам, јас без резерва ја подржав иницијативата за овој зборник и за издавањето на овој зборник во она што значи универзитет, она што значи продолжувач на вашата традиција. Универзитетот е логичен след на сето образование што чувало во Штип, во градот Штип во изминатите еден век или повеќе од еден век. И затоа ние како универзитет имаме обществена одговорност да тоа го поддржиме во насока да тој зборник се појави, односно да таа професија биде значен сегмент во нашиот универзитет. Почитувам градоначалник, треба да бидете горди со тоа што сте градоначалник на градот Штип. Лулката на македонската писменост и на она што значи наша култура и наш идентитет. И во таа насока треба максимално да ги поддржувате сите насоки, сите иницијативи кои доаѓаат од учителите, бидејќи се значен сегмент во развојот на нашето општество. Јас нема да ви зборувам за важноста на тоа, веројатно има поквалификован од мене, иако сум на некоја форма јас учител, меѓутоа не во онаа професија во која некој подобро го знае да го прави тоа од мене. Секогаш деканката веројатно ќе каже некој збор за што значи да биде учител и што значи да се работи во таа професија. Меѓутоа сепак на крајот би сакал да ви прочитам некои мои видувања за оваа ваша професија, кратки, мислам, али ќе бидат многу суштествени и ќе имаат поента во тоа. Што мислам јас за неа? Не го предава учителот тоа што го сака. Не го предава учителот тоа што го знае. Учителот го предава она што е. Децата не го земаат во предвид животното искуство на своите родители, за жал, а нациите ја игнорираат историјата. Затоа на тешките лекции секогаш мора одново да се учат. За разлика од докторите на науки, како што сум јас и колешката веројатно, за нас е ова, селаните имаат повеќе знаење отколку нивната стручна спрема. Тој што не знае, а и не знае дека не знае, е опасен, избегнувајте го. Тој што не знае, а знае дека не знае, е дете, научете го. Тој што знае, а не знае дека знае, тој спие, разбудете го. Тој што знае и знае дека знае, мударе, следете го. Јас ви благодарам на... Внимавајте. Денеска имам посебна чест и чувствувам посебно задоволство затоа што денес имам можност да зборувам пред овој форум, кој всушност ја на дело ја отсликува 70 годишната традиција на учителската школа Гоце Делчев во Штип, низ постоењето на Универзитетот Гоце Делчев, односно и НИПС постоењето на Факултетот за образовни науки. За да видам кратка и за да кажам она на кој начин Факултетот за образовни науки ја продолжува традицијата на учителската школа од Штип,
i za da kažem koji napor i pražbi naši od fakultet za da gi sledi savremenite tekovi i na nastavničkata profesija, jas odlučiv da pročitam кратко сумирано резиме за работата на нашиот факултет. Сочени со парадоксите на цивилизацијата на 21-виот век, училиштето како носител на масовното воспитание и образование стои на бранникот на собствената автономност за да ги сочува и денес своите функции кои се вечно актуелни и есенцијални, основни за човековото битисување, тоа се воспитанието и образованието на младото поколение. Ние всушност сме генерации на просветни работници кои имаат обврска да го пронајдат балансот меѓу силно изразената конфронтација на линија цивилизацијски развој, потребите на општеството и индивидуата и конзервативизмот кон кој постојано тежне е училиштето. Ова е научен доказ. Во вакви периоди на конфронтација, кризата на училиштето е најизразена. Таа се манифестира во падот на мотивацијата на наставниците, намалување на интересот на општеството за образованието, кое главно се рефлектира низ тоа општеството да го третира образованието како потрошувачка и конечно низ образовните резултати кои прават рефлексија и на општеството и на поединецот. И консеквентно на ваквите состојби, кога се појавуваат во циклуси на силно изразена конфронтација, следуваат силни критики. Училиштето и денес, како и многупати, најизразено на преминот меѓу 19-тиот и 20-тиот век и почетокот на 17-тиот век, училиштето и денес е критикувано. Него го критикуваат и наставниците, го критикуваат родителите, го критикуваат учениците, научниците и политичарите. И овие критики потоа на некој формален начин се оживотворуваат низ бројни научни дела и низ политики кои ги промовират државите и општествата. И како резултат на овие критики се креираат и реформските концепции. Значи, критиката не секогаш има негативен карактер. Квалитетот на училишното воспитание и образование се поврзува со квалитетот на наставникот, а пак неговиот квалитет секако со квалитетот на неговото иницијално образование, но и со неговиот професионален развој во текот на работењето. Силно зголемените барања кои општеството денес му ги поставува на наставникот отвараат не толку нови, отвараат дури и стари дилеми кои што стануваат предмет на истражување на оние научници кои што се занимаваат со образование, педагогија, психологија, социологија. Ако ја земеме за репер Европа, тогаш можеме да видиме многу јасно дека и таму како и кај нас се уште се критикуваат студиските програми по кои што се образуваат наставници за оделенска предметна настава и наставници за образување за работа во средните училишта. Студиските програми и во Европа кои се однесуваат на оделенските наставници се критикуваат заради нивниот претеран практицизам и нивниот претеран и нивното претерано занаетчиство. Значи, се критикува дека таму недостасува теорија, недостасува наука. Од друга страна, и денес постојат критики на студиските програми по кои што се образуваат наставници за средните училишта, каде што се вели дека таму има претеран академизам и многу малку педагогија, психологија и практика. Сериозни синтези базирани на релевантни истражувачки докази, изнесени во Зелената книга за образование на наставници, кое што и денес, после 18 години, се потврдува во нови истражувања, вели дека клучни подрачја во кои што треба да се направат интервенции во функција на подобрување на образованието на наставници се неколку. Прво се политиките за образование на наставници, значи се бара тука да се работи на ниво на креирање на политики, на државни политики. Се бара да се зајакне партнерството меѓу образованието на наставниците и училиштата, односно институциите во кои што се за каде се образуваат наставниците, да се обезбеди повеќе рефлективна практика во наставата на
факултетите каде се образуваат наставници и да се обезбеди моќна средина за учење во рамки на институции за образование на наставници. Исто така, денеска се тендира повеќе да се внесат содржини од областта на мултикултурализмот и инклузивното образование. Всушност, ако се анализираат и истражувања и европски документи кои што ги продуцира Европската комисија, може да се забележи консензус во однос на неколку прашања кои што се проблематични, да речеме, во многу земји во Европа и во светот, а се однесуваат на факултетите за образование на наставници. Постои консензус за тоа дека образованието на наставници треба да се одвива на академско ниво и тоа на ниво на дипломски студии. Другиот консензус се однесува на процесот на доживотно и учење и се бара да се обезбеди кариерен развој во самата професија. Во нашата држава знаеме дека постои закон согласно кој може е обезбеден се определени степени на кариерен наставник, на кариерен развој на наставниците, меѓутоа се уште тоа недоволно е оживотворено во образовната пракса. Во таа смисла, основна цел на меѓународниот самит на наставничката професија, на кој присуствувале многу министри, синдикални раководители, лидери и научници, велат дека пак политиките каде што треба да се действува, треба да се движат во насока на регрутирање во професијата и иницијалното образование на наставниците. Ние знаеме дека последните години постојат некакви идеи во Република Македонија за тоа да се најдат модели како да се избираат младите луѓе кои што ќе влезат во наставничката професија, а при тоа секако да бидат стимулирани. Исто така, вклучување на наставниците во образовните реформи е сериозен проблем на кој што треба да се работи и вреднување и компензација. Значи, на овој самит се дошло до заклучок дека всушност, нели, обштествениот статус на еден професионалец зависи од тоа како ќе го вреднува обштеството низ материјалната перспектива и како ќе ја врши компензацијата за она што тој има флексибилно работно време и други поволности. Факултетот за образовни науки, учејќи од искуството на европските системи за образование на наставници и користејќи ги научните сознанија во оваа област, развојот го насочи кон остварување на неколку цели во три подрачја. И тоа, во подрачјето на теоретската настава, се обидовме наместо предавања да продуцираме настава во која што ќе доминира учење и поучување, а од содржински аспект ги зајакнавме нашите програми со содржини, односно предмети, кои што ја третира проблематиката на мултикултурализмот и инклузивното образование. Во потрачието на практиката, постојано се обидуваме со училиштата како наши партнери да изнајдеме некој поефикасен и ефективен модел на менторирање на нашите студенти, а во подрачието на науката ние се обидуваме нашите научни истражувања да ги направиме малку попрепознатливи во европскиот глобален научен простор. Само за пример ќе ви дадам што во последната година работеше факултетот за образовни науки. Во текот на изминатата учебна година, Факултетот за образовни науки беше носител и коорганизатор на неколку активности кои што имаат научно-стручен и апликативен карактер. Имавме една научна трибина, две научни конференции, еден настан кој што имаше за цел да ги мотивира наставниците за работа и се го нарековме инспиративни говори за учителот. Бевме коорганизатори на еден меѓународен филмски фестивал кој што го правеа училишта од Србија и од Македонија. Имавме три предавачи од странство, ги викнавме за да истрпиме искуство и за да се споредиме како тие работат, како ние работиме. Имавме една обука заеднички со Бирото за развој на образование на воспитно-образовен кадар и две изложби. Во текот на минатата учебна година на нашиот факултет се издадени две научни книги, еден учебник,
една рецензирана скрипта и еден практикум, а исто така нашиот наставно-научен кадар учествува како учесник, како истражувач, како главни истражувач и во 13 проекти. Вработените на Факултетот за образовни науки исто така биле учесници на 37 научно-стручни настани, конференции, конгреси и семинари во Републикава и надвор од државата. Исто така сме реализирале 6 меѓународни изложби и уметнички манифестации, од кои 3 се надвор од државата. Во рамки на сите овие активности, наставно-научниот кадар на ФОН продуцирал околу 54 трудови кои се објавени во домашни и меѓународни научни публикации и списанија. Може би ќе ви биде досадно, но јас сакам да се пофалам, бидејќи сметам дека ова е референтен форум кој што треба да слушне на кој начин Факултетот за образовни науки ја продолжува традицијата на учителската школа. И покрај нашиот ангажман да ги достигнеме поставените цели, се уште имаме проблеми и имаме визија како да го унапредуваме нашиот факултет. Се уште чувствуваме недостаток во концепирање на моделот на менторство во нашите училишта, ама за тоа се надевам дека ќе ни помогнат сите оние кои што работат во училиштата. Исто така имаме потреба од развој на содржини и дидактичко-методички пристапи за обука на студенти за работа во инклузивни училишта и потреба за развој на модел за селекција и прием на студенти. Се надеваме дека за ова последното ќе можеме да направиме ова наше видување ќе има импакт и на државните политики. На универзитетот немаме проблем, имаме поддршка. Јас ви благодарам што денеска бевте тука и што можевме да ги споделиме напорите на учителите да го направат светот поубав.